Драги лото пријатели, добро ви вечер и добре ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечера имате нова шанса да станете добитник на нашата седумка, која што изнесува над 68 милиони 400 илјади денари. Тоа претворено во евра е над 1 милион 112 илјади евра. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување. Ние започнуваме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од нашиот претседател вечерва, од трочлената комисија, се разбира. Дами, добро вечер. Господја Елена Стојмановска Тортевска е вечерва претседател. Елена, дали е направена она потребна проверка и дали можеме да го стартуваме ова вечерашно лото извлекување? Така, најнапред сакам да ве поздравам во име на комисијата и вас, Маријана, и нашите верни лото и џокер играчи, како и сите останати пред малите екрани. Зеленото светло го имате и може да го започнеме и ова извлекување. Ви благодарам многу, дами. Ве оставам да уживате во следните 15-тина минути и нормално да ги надгледувате двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. А вие подгответе се во вашиот дом или каде да не следите во овој миг. Одиме со џингл. Ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 14-то коло е 7 милиони 224 илјади и 300 денари. Има одиграно 240 810 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 612 илјади 150 денари, а фондот за седумка, како што кажав на самата најава, над 68 милиони 400 илјади денари. Ајде да започнеме, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, лото играчи, ви посакувам многу среќа. Играме за супер седумка вредна над 1 милион 112 илјади евра. Рекордна добивка. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 31. Заокружете го бројот 31. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. 31 па 29. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број, драги мои, е бројот 25. Го извлековме бројот 25. Заокружете го бројот 25. Продолжуваме со следниот број. Четвртиот лото број е бројот 8. Заокружете го бројот 8. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 113 четворки. На ред е следниот број, да видиме каква промена ќе направи петиот извлечен број. Запишете го бројот 19. Го извлековме бројот 19. Овој број ни донесе 11 петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Следниот извлечен број е бројот 27. Го извлековме бројот 27, овој број ни донесе многу петки, се разбира голем број на добивки со четири погодоци, но погледнете, шестка нема. Ја пропуштаме можноста за седумка и играме за добивка со шест погодоци. Ова е последниот број за вечерва, тоа е бројот 22. Заокружете го бројот 22 и овој број ни донесе четири шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 31, 29, 25, 8, 19, 27 и бројот 22. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 19, 22, 25, 27, 29 и бројот 31. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва седумка нема, за жал, но со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 192.026 денари. Со пет погодоци имаме 197 добивки со вредност од 2599 денари и со четири погодоци имаме 3506 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 69 милиони денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Тука ни е крајот. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве потсетиме на новоотвореното продажно место на Државна лотарија во центарот на Скопје. Уплатно-исплатно место, каде што можете да си ги уплатите своите седум среќни броеви, да изгребете некоја инстант грепка, а доколку имате освоено и добивка во висина од над 5000 денари, можете истата и да ја подигнете токму таму. Ајде да го проследиме прилогот. Епа, драги мои, ве поздравувам од новото уплатно-исплатно место на Државна лотарија во центарот на градот, поточно на улицата Климент Охридски во Скопје. Така што слободно можете да дојдете овде, да си ја предизвикате среќата со нашите игри на среќа, да си уплатите лото или пак да изгребете некој инстант лоз од широката палета на инстанти на Државна лотарија. Како што кажав, ова продажно место функционира и како исплатно место, така што сите оние кои што имаат освоено добивка можат слободно тука да дојдат и да ја подигнат истата. Верувајте во среќата и не заборавајте дека среќата е насекаде. Така е, верувајте во среќата и не заборавајте дека среќата е насекаде. Затоа, еве, тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија. Доколку живеете во центарот на Скопје, можете да го посетите и ова наше ново продажно место. Можеби токму таму се крие некој среќен инстант лоз од инстант лотаријата. Кога веќе ја споменав, само да ве потсетам дека нашите инстанти ви нудат шанса да станете добитник на фантастични премии. Знаете дека со инстант лозот Доме сладок доме можете да освоите стан во Скопје. Во прашање се пет стана во Скопје. Тука ни е инстант лозот 7 по 7, кој што ви нуди можност да освоите автомобил, Hyundai Tucson или пак Hyundai Bayon. Не заборавајте со инстант лозот Мега милионер дека можете да станете добитник на 10 милиони денари, со инстант лозот Остров на скриеното богатство да освоите 1 милион денари, со Макси Златна рипка исто така 1 милион денари и, се разбира, многу други парични добивки со останатите инстант лозови на Државна лотарија. Затоа верувајте во среќата и бидете постојано во игра и влезете во светот на инстант лотаријата, доколку ете не сте имале можност досега да ја предизвикате среќата на таков начин. А сега, пополека стигнавме до втората игра Џокер. Бидете подготвени за Џокерот, а ние за тоа време одиме со краток џингл. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 833.010 денари. Фондот на добивки е 416.505 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 759 000 денари. Топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ги излекуваме сите шест броеви одеднаш. Играме за супер сума. Џокер премија. Знаете дека Џокерот, односно премијата на Џокерот се зголемува од кола во кола, исто како и седумката. Па да видиме вечерва која е нашата среќна Џокер комбинација. За почеток, запишете го бројот 6. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Па запишете 0. Четвртиот број е бројот 6. Претпоследниот број е бројот 2. И последниот број е бројот 3. Ова е комбинацијата. 680 623. 680 623. За кратко ќе го имаме и официјалниот извештај, а извештајот ни покажува што? Дека немаме добивка со шест погодоци, но погледнете, вечерва имаме една петка, вредна 55.461 денар. Со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 11.092 денари. Со три погодоци имаме 62 добивки со вредност од 895 денари. Со два погодока имаме 503 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 4640 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1 800 000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите, се разбира, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Верувајте во среќата и не заборавајте дека среќата е насекаде. Чао, чао.